Thank you.
на време. Олег? Олег, добре. Чува ти. Добре, то си супер добре за делото, да. Ще да е пилюрно. Жади, Слотнево! Бати, дой! Бати, Марио! Ай, ба! Сам, браво, ба! Thank you.
Mario! Topo! Aberto! Vamos, Mario! Thank you.
Thank you.
Franče, idem ovaj priti se, Črni! Dojde, dojde, dojde! Hajde, Bojanin! Hajde, Bojanin! Hajde, Bojanin! Thank you.
Zapri!
Sobiri malo, sobiri malo.
Thank you.
Пакете по мене, човече. Стојате еден до друг. Спирете се, спирено. Да, е, ево како. Боже, прв па да играш. Туме, не, туме, риди. Али, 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 али. Де ти? Сала ќе браво. Али, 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 али. Браво, готе. Стојте, стојте. Чак. Стојте, ви ти. Што е, али, пред него. Али, зимај. Али, друга, друга. Сам, паси, лечо. Ево, е. Thank you.
Thank you.
Bravo, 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 b
Сега дека те ушуме теле, ајде. Браво. Ајде, ти браво. Ајде, браво. Браво, папа, ти ќе загуби. Ај боце, боце. Боце. Мајо, Антонио. Паси, бос. Сам. Ајде, дојди, дојди. Без пол, без ти. Топка, топка. Вторжат карта. Ово е директно от самия карта. Не се разтурете, не се разтурете на страна. Thank you.
Не брзе, Дени! Дени! Приденем, приденем, боце! Туме, не брзе, туме! Слабте, слабте! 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 Hajde, hajde,
Hajde se. Imaš izmene, sudija. Diga za me. Toška! Toška! Možeš, Pato, možeš, Pato! Ajde, ajde, ajde! Bocaj, bocaj, ne sudi! Možeš, ajde! Dobro! Pomesti, pomesti!
Thank you.
Stop!
Петра купец.